Подобрувањето на временските услови и покачувањето на температурите ја стабилизира и состојбата со грипот во Кочанскиот регион. Специјалист епидемиолог доктор Натка Карамфилова од Центарот за јавно здравје денеска информираше дека во Кочани нема ниту еден регистриран случај на заболени од грип. Состојбата со грипот во моментот е сосема мирна, за што зборува и фактот дека последната седма недела немаме регистрирано ниту еден случај на заболен од грип. Истото се однесува и за целата република. Она што беше карактеристично е тоа што, следејќи ја состојбата паралелно и по алерт систем, констатиравме дека кај голем дел од заболени има и зголемен број на долно респираторни заболувања. Некои од пациентите, еден дел беше и хоспитализиран, меѓутоа, реков, општо состојбата беше на средно ниво. Од Кочанскиот центар за јавно здравје излегува и со конкретни податоци за тоа како се одвиваше состојбата со грипот во сезоната 2016-2017. За сезоната 2016 и 17 во Република Македонија има регистрирано 34.100 заболени од грип, а нашиот регион, што го покрива Центарот за јавно здравје Кочани, има регистрирано 1130 заболени. Од тие 513 заболени беа во Кочани, во Виница 290, Делчево 236, Берово 50 и Пехчево 41. Меѓутоа, останува да се почитуваат советите на лекарите за да состојбата со грипот остане иста, односно да нема регистрирани случаи на заболени од грип.